После подолг период од ковид забраната, денес националната установа Завод и музеј Струмица го одржа и првиот настан. Основците денес за прв пат се запознаа со работата на оваа институција и научија за културното наследство на нашиот град. Со овој настан се отвори сезоната за посета на поставките на Завод и музеј Струмица, вели директорот Манински. Денешниот настан во Завод и музеј во Струмица беше еден од првите настани со кои нашата институција аплицираше во програмата за Струмица град на културата. Задоволни сме оти настанот поминува во најдобар ред и очекуваме и сите преостанати настани кои ги со кои аплициравме, некаде 21 на број, можно се и дополнителни, да исто така да поминат во најдобар ред. Целта на овој настан беше на еден начин, најпригодно, да ја отвориме сезоната за посета на нашите поставки после она ковид забрана која го ограничи нашето делување пред се од музејски аспект и нашата поставка да им ја направиме достапна на две категории на граѓани кои прв пат, сигурно прв пат во животот влегува во музеј. Тоа се основците кои дојдоа тука и би за прв пат се запознаа со збирката на нашата институција и со работата на институцијата, со надеж дека со оваа посета тие повеќе ќе се интересираат за културното наследство на нашиот регион и нашиот град и дека евентуално кај некој од нив ќе побудиме потреба за да се занимаваат со некој од дејдросите кои се вклучени во работата на нашата институција. Денешниот настан е првиот настан со кој Завод и музеј Струмица аплицираше во програмата за Струмица град на културата. Директорот вели дека наскоро следуваат уште многу такви настани.